Собранискиот состав ќе претрпи одредени промени по локалните избори, имајќи ги предвид оставките на двајца кандидати за градоначалници од албанскиот блок, изборот на неколкумина пратеници од владеачкото мнозинство за градоначалници, како и известувањето на пратеникот Саздовски дека ќе функционира како независен пратеник. По вториот круг на локалните избори ќе се знае колку нови пратеници ќе има собранието, но и бројот и составот на пратеничките групи, имајќи предвид дека пратеникот Саздовски беше дел од една од 10-те пратенички групи од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Тој вчера го информирал претседателот на собранието Талат Џафери дека веќе нема да биде претставник на ГРОМ во парламентот, туку дека ќе биде независен пратеник. По првиот круг на локалните избори пак известно е дека членови на пратеничката група на СДСМ повеќе нема да бидат Петре Шилегов, Стефан Богоев, Сашо Поцков и Максим Димитриевски, кои се избрани за градоначалници на град Скопје, општина Карпош, Гевгелија и Куманово. Меѓу пратениците кои ќе бараат глас за градоначалник во вториот круг од локалните избори се и пратениците Бетијане Китев, Благој Бочварски и Курто Дудуш од СДСМ, како и Јохан Тарчуловски од ВМРО-ДПМНЕ. Оставки на пратеничките функции пред изборите поднесоа и пратениците Бардил Даути од ДПА и Билал Касами од БЕСА, кои се кандидираа за градоначалници. Со оглед на овие податоци, пратеничкиот состав на Република Македонија ќе има најмалку шест нови пратеници.